Динамичните процеси на пазарот на труд на глобално ниво бараат постојано усовршување и стекнување нови вештини. Програмите за постдипломски студии на Институтот за комуникациски студии нудат една таква можност. Сега, на крајот на оваа програма, слободно можам да ги препорачам, затоа што од една страна нудат тековна програма, која што е во тренд со најновите и теориски и практични достигнувања, од друга страна, овозможуваат контакт и учење, размена на искуства со професори врвни од Македонија, меѓутоа преку виртуелната училница и со врвни имиња од целиот свет. Иднината на современото општество се темели на добри идеи. Од секојдневните предизвици па се до најважните стратегиски одлуки, идеите представуваат клучна компонента за успехот на некој индивидуа или организација. Токму затоа многу е значајно определена идеја која што застапуваме да презентираме на добар начин и на начин на кој што е разбирлив за нашиот соговорник. Од тие причини одлучив да се запишам на Институтот за комуникациски студии, каде што можам да го проширам своето теоретско познавање за стратегиските комуникации, но и да ги подобрам своите практични вештини за добро комуницирање. Студиите на Институтот за комуникации за мене се една интересна животна авантура на која што многу често се навраќам. Притоа споменувајќи го Карл Густав Јунг, кој што рекол дека усаменоста не потекнува од недостаток на луѓе околу вас, туку од неможноста да им зборувате за работи кои што се важни за вас. Од тука, Институтот за комуникација е место каде што навистина ќе ви биде интересно додека студирате, бидејќи ова е една своевидна платформа за стекнување на нови знаења и размена секако на искуства. Институтот за комуникација е место каде што може да направите професионално вмрежнување додека студирате. Атмосферата на следење на програмата е многу интересна и овозможува, бидејќи се следи во помали групи, да многу лесно го совладате материјалот и да направите своевидна лична интроспекција до каде сте стигнале со секој изминат час. Односите со јавност и корпоративните комуникации не се нешто што е увезано од Запад, туку тие се научна дисциплина која ги следи глобалните трендови во деловното работење. Такви во Македонија постојано се развиваат и неопходно е да се имплементираат во работата. Како дипломирано лице за корпоративни комуникации и односи со јавност на Високата школа, со нетрпение чекав да го продолжам моето образование на Институтот за комуникациски студии, на тој начин да го надградам знаењето од оваа област. Наставната програма и менторството на високостручни кадри ми овозможија благодарение секако на нивната интеракција со студентите, овозможија на брз начин да се совладат вештините од оваа област и тоа преку работа на реални случаи. Сега веќе како практичар во вака голема корпорација, многу полесно се снаоѓам во работната средина и многу побрзо ги имплементирам комуникацијските стратегии благодарение на стекнатото знаење на Институтот за комуникациски студии. Пред да се запишам овде, се прашував себе си зошто да ја изберам токму оваа институција. Досегашното искуство од студирањето овде и програмата која ја нуди институтот лесно и бргу ми ги одговори овие прашања. Затоа што овој институт нуди можност за работа, соработка и учење од реномирани и докажани професори. Затоа што овој институт нуди можност за работење на реални проекти и решавање на реални проблеми. Па доколку и вие сакате да бидете подготвени за влез во реалниот свет на корпоративното комуницирање, Институтот за комуникациски стратегии е вистинското место и за вас. Имајќи ги во предвид квалитетот на наставната програма и квалитетот на професорскиот тим, одлучив да се запишам на Институтот за комуникациски студии на студиската програма менаџирање со стратегиски комуникации. Клучни фактори за да бидам дел од Институтот за комуникациски студии беа онлайн предавањата, интердисциплинарниот пристап, навремениот фидбек од страна на професорите кои доаѓаат од Словенија и Србија, како и наши познати професори. По завршувањето на првата година и во текот на првата година се стекнав со ново искуство, подготвување на стратегии за кризи и бренд, развивање на повеќе вештини комуникацијски, со што допринесува до унапредување и само напредување на професионален план. Најспечатлив факт е што ја дипломирав во 2002 година, дипломирав новинарство на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Меѓутоа, од тогаш до сега, искрено се интересирав и не можев да најдам толку интересни студии. И самиот факт што
Постојат вакви студии, беше дополнителен поттик да се запиша. Најинтересно е што испитите, предметите се полагаат преку проектни задачи, кои што ги обработував сама или во група, и тоа дополнително ме доведе да ме наведе да истражувам за секој предмет поединечно, и можам да кажам дека и после завршувањето на предметите на испитите ќе продолжам и понатаму да се интересирам за одредени предмети.